Европската комисија го искара Косово затоа што заштитните мерки што ги воведе пред 12 дена кон земјите од регионот се уште се во сила. По повеќе денови чекање и неколку обиди земјите од регионот да ги надминат разликите во овој земјоделско трговски спор, Европската комисија изрази силна загриженост за делумното укинување на мерката за увоз на овошје и зеленчук, јавува Мија од Брисел. Жалиме што заштитните мерки остануваат на сила за другите земји, вклучително регионалните партнери од ЦЕФТА. Ова е загрижувачки и штетно за регионалната економска соработка. Затоа Европската комисија итно го повикува Косово да се однесува конструктивно за да ја реши ситуацијата без одлагање, особено со оглед на тоа дека Косово моментално председава со ЦЕФТА. Дали пред ваквите остри зборови Косово ќе попушти, ќе се види на утрешната седница на која според зборовите на министерот за економија Крешник Бектеши ќе се разгледуваат аргументите за штетите што ги трпат македонските земјоделци, а што тој во петокот му ги пренесе на косовскиот колега Хасани. До тогаш ниту Министерството за економија, ниту Министерството за земјоделие не кажува дали подготвуваат контрамерки, на кои во неколку наврати апелираат и земјоделците и трговците. Бараат мерка титно да се повлече за да се стави крај на загубите што ги бројат со денови. Ако не се превземаат соодветни мерки од страна на организацијата за надокнада на штетите на нашиот земјоделски производител што ги трпи од неизвезените производи, треба во иднина и ние со истиот режим да постапуваме. Косовските медиуми известуваат дека локалните земјоделци ја злоупотребуваат заштитната мерка така што ги зголемуваат цените на овошјето и зеленчукот. Ваквата пракса ја потврдува и Косовското министерство за трговија кое ги повикало производителите да престанат да ги оштетуваат потрошувачите, инаку заштитната мерка ќе биде повлечена. Во обид да го предомислат Косово со тоа да се намалат штетите врз домашното производство, македонските власти побара помош од ЦЕФТА и од Европската унија. Директни разговори имаше и меѓу министрите за надворешни работи, а без резултати заврши и состанокот на министрите од четирите земји од регионот што се одржа во Белград. Пред една недела Приштина го ослободи увозот на 13 видови овошје и зеленчук, но повисока царина се уште се плаќа за 7 производи, меѓу кои за доматот, пипирката и грозјето, кои се клучни за македонскиот извоз.